Црни балони на небото на Тетово, символика за загадувањето на воздухот што станува се поголемо. Стотици тетовци се собраа на градскиот плоштад, изразувајќи го незадоволството од непријатната миризба на изгорено. Заболувањата што стануваат се почести и, како што велат, негрижата на надлежните. Протестираме за загаден ваздух, да имамо чист ваздух. Тетово е под шара, треба да има најубав ваздух, а имамо најлош ваздух. Имаме две врсте загадувања, политичко и вакво, хемиско да речем. Едно ово е, свите бера поени, некој бере поени, а некој прее црн хумор, здрава храна у ова загадена средина. Воздухот моментално е, како да ви речем, у најлошем состање, катастрофа. Да не можеш да излезе со младо дете или со внук, мораш да го чуваш дома, зашто одма ќе добие болест или бронхит или едно друго. Воздухот е неподносли, само се качите над Тетовското кале, ќе забележите одма разликата и контрастот. А згора на тоа има и многу зголемен број на заболени, нели од рак и од други заболени на дишните патишта. Организатори на протестот се од невладината Екогерила, побараа надлежните да најдат решение за загадувањето. Ги повикаа граѓаните слободно да го бараат тоа што природно им припаѓа, чист и здрав воздух. Ние не смееме да дозволиме ова да се случува. Ниту на еден начин не смееме да се предадеме и да мислиме дека еден ден ќе биде подобро. Ве повикувам да се подготвите во еден долг, макотрпен, уморен пат, но на еден пат кој ние мораме да го направиме зашто немаме други извори на воздух. Ние не можеме да го запреме дишењето, додека тие можат да го запрат загадувањето. Со едно стискање на суста, со еден потпис на премиерот, со една разумна одлука. Ве повикувам сите да не ги оставаме на мира оние што ги гласахме, без разлика дали се во опозиција или позиција, општина или министерство. Сите тие треба да сносат одговорност за судбината на овој град и на овие жители. За министерот за екологија Нурхан Изаири, протестите се легитимни. Побара сите да придонесеме за почист воздух. Протестите се легитимни и сосема значи демократски, така што тие ќе бидат уште попродуктивни ако целта им биде да се докаже дека воздухот е загаден и да сите ние допринесеме како тој воздух да го подобриме, тоест да го сочуваме. Така што сите сме ние одговорни и тие, ако протестират денеска, и тие се во еден начин одговорен за загадувањето на воздух. А како се одговорни? Одговорни се како се однесуваат со воздухот, кој тип на возила употребуваат, кој тип на грејење употребуваат. Така што би требало тоа да биде една поширока обухватеност на сите граѓани, на сите институции, за да се третира тој проблем посериозно. И денеска магливите тетовски населби и миризбата сведочат за загадениот воздух. Концентрацијата на PM10 честичките околу Пладне се искачи на речиси 500 микрограми на метар кубен, од дозволените максимум 50.